И второто прашање ми е кратко, исто до премиерот Ковачевски. Значи, 2020-та, кога беше кампањата за парламентарните избори, имавме една интересна ситуација, тогаш беше таа познатата сцена кај што бившиот вицепремиер за надворешни работи вриштеше, нели, они ќе зборуваат за криминал и слично, значи имавме ситуација каде што СДСМ убедливо губеше на анкетите и кој што успеа од таа ситуација да се извлече, значи само со поткуп, со заплашување и со еден масивен фалсификат, па да успее некако да исплива како победник. Тогаш има едни гласини за поранешниот премиер Заев, дека постепено го префрла, значи, својот имот, својот капитал во соседна Бугарија и дека планира да побегне, значи, кога тогаш према анкетите СДСМ ќе падне од власт. Сега сме во една многу полоша ситуација или катастрофална ситуација за СДСМ. Ние тоа го кажавме повеќе пати, Димитар и јас, мислиме дека после ова судбината на СДСМ како партија е запечатена. Јас лично ценам дека за еден и пол мандат СДСМ ќе биде нерелевантна партија, значи наредните 2 години, ако воопшто доживееме редовни избори, и после уште 4 години, после тие 6 години СДСМ ќе биде нерелевантна партија. Во таква една ситуација, моето прашање е, каде вие, премиере, и потесното на раководство на СДСМ планирате да побегнете кога нужно после 2 години ќе паднете од